Успесите на спортисти поединци или на клубови, колку си убави кога се постигнуваат, се чини добиваат на вредност како времето одминува. Таков е впечатокот од собирот на некогашните младинци на Осогово, кои во 1996 година триумфираа во Купот на Македонија, победувајќи ја САСА од Македонска Каменица со 2-0. Токму тој голем успех на кочанскиот фудбал беше повод на 19 август годинава на стадионот Никола Мантов да се одигра ревијалниот надпревар на актуелниот третолигаш Осогово, со генерацијата која во 1996 година го освои престижниот пехар. Иницијативата за овој спортски настан ја покрена и ја реализира тренерот Благој Петров со неколку фудбалери од генерацијата 96-та. За генерацијата 1996-та настапија Алчинов, Иванов, Богатинов, Јанев, Данилов, Јорданов, Пеливанов, Митев, Шуманов, Крстев, Соколов, Манев, Костадинов, Илковски, Коцев и Наков. Тренер на екипата Благој Петров. А за Осогово, Лазаров, Аксентиев, Здравков, Натков, Ф. Георгиев, Андонов, Стојков, Манов, Максимов, Георгиевски, Цветанов, Паунов, Арсов, А. Коцевски, Тасев, Т. Георгиев, Данилов, М. Георгиев и Гаврилов. Судеа Драган Јаневски со помошниците Богданчо Георгиев и Даниел Ангелов. Во е убаво после 20 години да се соберат нашата генерација, Осогово тука. Јас сум еден легионер од страна дојден, мило ме, во голем успех е во што го направивме тогаш во Македонија. Благодарност и на Осогово што дојде да играат, да играхме со них. Убаво е да се соберат такви личности што играјали сме после толку години да се соберме и да се одбележи овој голем ден за нас. Ова беше еден убав момент после 20 години да се собереме заедно, да се подсетиме на тие наши добри игри со кои постигнавме голем успех. Значи не е мала работа, прво место Куп на Македонија. Така да и денеска, колку имавме можности, покажавме некои наши мајстори знаења и одигравме еден добар надпревар со Олиден. Добро се државме, имаше добри потези, да. Фудбалу тогаш уште беше во нагорна линија, многу беше голема конкуренцијата, а особо беше праволигаш, имаше доста квалитетни фудбалери, ние како млади играчи тешко беше да се изборе место. Ние бевме вклучени во првиот тим, али многу тешко беше место да се изборе директно како младинец да влезеш во праволигашки надпревари. Инаку, поради заобленоста на поедини фудбалери и вишок од килограми, надпреварот се играше во две полувремиња по 30 минути. Генерацијата 1996 година покажа неколку фудбалски мајстории, а осоговци постигнаа 3 гола, поставувајќи го конечниот резултат на овој надпревар.